Retro. Go. Vital. We're go flight. Guidance. Guidance go. Surgeon. Go flight. Ecom. We're go flight. GNC. We're go. Telmuse. Go. Control. Go flight. Procedures. Go. Inco. Go. FAO. We are go. Network. Go. Recovery. Go. Capcom. We're go flight. Gentlemen. Milenko Nedeljkovski, popladnevno radio show započnula. Houston, we have a problem. Koga nekada v mesecu pred Nova godina v dekembri se pojavija 5 ambasadori na влиятелните западни земји пред владата на Република Македонија да ја притискаат владата и премиерот Никола Груевски. Меѓу другото, инсистира, а гласноговорник на сето тоа беше Чарлс Гарет, британскиот амбасадор, кој не дозволу, однапред рече дека нема да се дозволени прашања. Една од главните работи на кои инсистираше е да и се обезбедат сите можни услови на специјалната обвинителка Катица Јаврнева, вклучително и да и се одобри комплетниот корпус од помошници, обвинители, кои ќе и помагаат во работата. Советот на јавни обвинители, ценејќи ја, тоа се сепак стручни луѓе таму, ценејќи ја работата што ќе ја има во иднина тогаш, Катица Јанева, беа подготвени, односно веднаш одобрија 7 обвинители, нејзи беше тоа малку, таа сакаше 14. Се заканува амбасадорите дека мора да се исполнат сите услови, за да било како треба работењето, а и самата Катица Јанева се закануваше, ако се сеќавате, со авиончиња ќе летаат, нема да работам вака, ќе дадам оставка и така натаму и на крај со некое соломонско решение од 12, значи ни 7, ни 14, меѓутоа 12, 12 е бројка многу поблиска до 14 отколку до 7. Почна да работи специјалната јавна обвинителка, да не знам дали има месец дена после тоа, може има нешто малку повеќе, да се испостави дека 2 обвинители им наредила да ги испразнат од незините помошници, да ги испразнат канцелариите и да си одат, значи ги набркала. А официјално соопштението за јавност беше дека специјалното јавно обвинителство имало намален обем на работа. Значи, кое е нешто намалено од нешто, значи намален обем на работа, мене ме интересира кога имало зголемен обем, значи спротивно од намален, или кога имало нормален обем на работа јавното обвинителство, па да се знае врз база на кое е нормално или зголемен обем на работа, има сега па намалено обем на работа. Врз основа на што е некогаш нешто работено, па сега тоа се намалило. Нели, да во било кое производство треба да произведеш нешто, па имаш намален обем на производство, па тоа паѓа. Сега што работеше јавното обвинителство како обем, па сега да има намален обем? Тоа е едно прашање. И второ, многу битно прашање за мене, бидејќи е намален обемот на работа, бидејќи не се 14, а не се ни 12, туку се 10 обвинители, зошто не се намали и обемот на финансирањето на специјалното јавно обвинителство? Значи, зошто буџетот на специјалното јавно обвинителство, бидејќи е намален бројот на помошници на специјалната јавна обвинителка и бидејќи е намален обемот, зошто не се намали и буџетот на специјалното јавно обвинителство следствено на овие бројки? Што значи дека ако специјалното јавно обвинителство треба да прими, а денеска е во собранието и се збореше за тоа, некои 250 милиона, значи 4 милиони евра, за 14 обвинители, 10 обвинители е на некој начин се 2/3, што значи дека од 4 милиона не треба да е буџет од 4 милиона, туку треба да е 3 милиона и помалку од 3 милиона. Или ако е намален обемот на работа, нека каже јавната обвинителка за колку е намален, 5%, 10%. Во случајов, она добила 12, барала 14, ако е намален за 1/3, за толку да се намали и буџетот, бидејќи нема потреба да се плаќа истата сума за намалена работа и истата сума за помал број
обвинители, односно помошници, бидејќи е прашањето ако остане истата сума буџет на специјалното јавно обвинителство, а има помал обем на работа и помалку луѓе внатре, каде ќе се тие пари и каде ќе завршат тие пари. Значи, Катица Јанева бараше многу, сега се повлекува уште повеќе, единствено што останува како вредност е големата сума од 4 милиона евра годишно, од која ниту Катица Јанева, ниту специјалното јавно обвинителство. Еве, денеска бил промовиран приручник кој носи наслов Етички и професионални принципи на МРТ, Македонска радио телевизија, за медиумско покривање на изборни процеси. Обезбедување на непристрасно и правично известување, придржување кон етичките и професионалните стандарди со посветеност и цел. Тоа е, демек, целта на Македонската радио телевизија. Денеска во Александар Палаш беше промовирана таа публикација. И што е битно, дека документот е резултат од неколку месечна соработка помеѓу тимот на BBC, Британската амбасада во Скопје, МРТВ, како и Македонскиот институт за медиуми и Советот за етика во медиумите. Добро. Македонскиот институт за медиуми е МИМ, тоа е една Соросова институција. Советот за етика на медиумите, Дабетер. И целата оваа промоција ја водел Чарлс Гарет, нели, британскиот амбасадор, бидејќи документот е резултат, како што реков, за неколку месечна соработка меѓу кои британската амбасада во Скопје. И тој вели ова: ова е навистина позитивен продукт и доколку се придржува кон истиот, може да направи значаен придонес кон демократската сила на предстојните избори. Јас би сакал на сите да ви заблагодарам за поддршката преку која се направени значаен чекор напред. Главната цел на овие така наречени упатства за изборите е да се подигне квалитетот, особено во делот на зајакнување на капацитетите за професионално и балансирано известување за време на изборите. Таму е нормално присутен менеджерскиот тим на МРТВ, кој има свое објаснување. Со тоа што има Ирина Тунева, дел од работната група која учествуваше во создавањето на приручникот, вели: бевме определени да создадеме документ кој се потпира на најдобрите практики за известување за време на избори, особено фокусирајќи се на практиките на британскиот сервис BBC, стандардите на Репортери без граници, артикал 19 ОПСЕ и УНЕСКО. Супер, Ирина, и супер, Чарлс, сега Батко Миленко да ви каже. Значи, BBC заедно со CNN се на столбот на срамот на електронски медиуми, на телевизии, на светско ниво во последните 6 до 10 години, откако директно учествува во измислувањето на причини за војната во Ирак и за војната во Авганистан. За сето тоа се водат процеси. Поранешниот предходниот британски премиер е на работа да одговара за воени злосторства. Хилари Клинтон исто така има дебели проблеми во својата држава. Вчера излезе или синоќа дека има можности да биде повикана на распит и да биде уапсена. Значи, сето тоа е продукт на BBC, а за Репортери без граници е илузорно да зборувам, тоа е сепак организација која е финансирана од Џорџ Сорос. Па така, BBC не може да каже во Македонија, според мене, нормално тоа е мој став, сега секој си има свој, што значи избалансирано новинарство, што значи професионално новинарство, што значи кодекс на однесување и така натаму. Зошто? Затоа што така BBC не се однесуваше, например, да подсетам, кога беше, не мина многу време, 1 година, од референдумот во Шкотска. Така не се однесуваше BBC. Напротив, се однесуваше како пропагандна машинерија на Даунинг Стрит и на Бакингемската палата. Така не се однесуваше BBC ниту при уништувањето на Сирија, ниту при уништувањето на Либија, ниту при уништувањето на Ирак, ниту при уништувањето на Авганистан. Значи, доколку
Нивните норми ги земеме, на оние на BBC, може ли CNN да го стават овде па да биде комплетна сликата, во тој случај ништо професионално, ништо етички, ништо морално нема да можеме да видиме. Меѓутоа, право е на британската амбасада и на сите овие организации овдека да си потрошат малку пари, да си поделат малку хонорари и дневници и да си направат, како го рекоа ова, прирачник за етички и професионални принципи. Баш ме интересира BBC како ги окарактеризирува своите етички и професионални принципи при референдумот во Шкотска. Мислам, тоа многу јако ме интересира. Или при нападот на Ирак, или при бомбардирањето на Либија. Мислам, можем сега до бескрај овака да кажувам. Во секој случај има прирачник, кому му треба може да си го прочита, кому не мора. А еве, Миленко реши да му се спротистави со свој аргументи. Околу, значи, прирачникот за професионалните принципи на МРТ, напишан од после неколку месечно соработка помеѓу тимот на BBC од Лондон, британска амбасада во Скопје, МРТВ, Македонскиот институт за медиуми и Советот за етика во медиумите. Ова мим таму ли е каде што го нападна со железна шипка Бобан Нонковиќ или друга беше некоја? Почнувам да ги мешам тие Соросови инсталации во Македонија. И така си загубивме на последниот настап на Европско првенство во Полска од Белорусија со 1 гол разлика, беше 5 за нив. На 2-3 пати на крај беше и нерешено, пак не се одвоја 2 и на крај не тепа со 1 разлика. Така да Македонија останува со 2 нерешени надпревари, се вкупно од целиот настап. Убав еден Твитер, не е Твитер, се извинувам, Фейсбук статус, каде што вели дека доколку не постои репрезентацијата на Македонија во ракомет, просечниот век на живење на македонецот ќе е подолг за 6 до 8 години. Оти на секое европско, светско, било какво првенство, квалификациони надпревари, ракометарите на нашата држава ни приредуваат шокантни секунди, минути, моменти во текот на не безмалку него на секој надпревар. Добро е како оној кога изгубивме многу од, да кажеме, Хрватска и не, што тоа не беше шокантно, меѓутоа овие што се нерешени последни секунди и така натаму. 29 за Македонија, 30 за Белорусија, тоа е последниот резултат. Доколку се мери, например, според тоа како репрезентациите се однесуваат во првото полувреме или дури и до 50-та минута, ние би можеле да бидеме меѓу 4 најдобри на ова европско првенство, меѓутоа секој надпревар во фудбал се игра додека судијата не свири крај, а тоа е и 92-та, и 3-та, и 4-та, и 5-та, и било која минута. Во ракометот тоа е истекот на 60-та минута, тогаш се бројат на крајот мртвите. Македонија се враќа дома со 2 нерешени и тоа е успехот или ако сакате неуспехот на оваа генерација на ова европско првенство во ракомет. Ако можете да забележите во последните неколку денови јасна станува ситуацијата дека опозицијата, онаа што ја предводи барем Зоран Заев, е комплетно пуштена низ вода и од дипломатите и шефовите на дипломатските представништва во Македонија и од за ним странските битни фактори, а тоа се Брисел и Вашингтон, и тоа го чувствуваат страотно и го едноставно не можат да го преживеат фигури како што Бранко Геровски, потоа Тричковски, потоа такви Сашо Ордановски, така натаму не можат едноставно да го преживеат тоа, се обидуваат да го напаѓаат истиот тој Брисел до кој пред некој месец или можеби неколку десетина дена се колнеа во него, сега се го напаѓаат за двојни стандарди, го напаѓаат за непринципијалност. Преубаво им напиша една колумна, последната колумна
editorial Darko Janevski, дека според опозицијата и Соросоидите во Македонија, владата на Никола Груевски успеала да ги корумпира кинезите, затоа што им земала пари за да градат автопати, да го корумпира Бајден за да се види со Никола Груевски, да го корумпира Европската Унија во врска со Хан, со некакви казина во Гевгелија, и крајно да ја корумпира и Германија на Ангела Меркел преку издавањето на 70.000 лажни возачки дозволи. Значи, тотален распад, расцеп на системот во опозицијата се случува во овој момент. Од друга страна, сето тоа е забиберено со овие пикантерии што излегуваат повеќе од очигледната соработка на редакцијата на неделникот Фокус, уредничката Јадранка Костова и новинарот, така наречен истражувачки Љубиша Арсич, повеќе од очигледната нивна соработка со скопското албанско подземје, со Чауш и целата таа багра, која се бавела со сем со регуларен некаков бизнес. И сега се испоставува, мислам, сето тоа откриено на банален начин, да кажеме, ист тепих. Сега тој тепих има баш добар еден статус, мислам, Никола Сербов, кој вели тепих е тук где е баба, значи на баба Зумбула тепихот, каде што е откриено всушност каде се снимани и оние наводно драматични ова со пасоши од предходните избори, се е во еден ист круг, тоа се пријатели, таа криминалистичка албанска багра, се блиски пријатели на министерот технички привремен Оливер Спасов, на лидерот на СДСМ Зоран Заев, членови се наводно на таа партија, барем според Зоран Заев. Сега се исто така членови Чауше, например, член и на КП дом, казнено-поправниот дом Идризово во овој момент и во следната година и нешто, доколку уште нешто друго не му биде откриено, судено и пресудено. Така да целиот тој систем на купување медиуми тајно, значи Фокус е купен од страна на Вице Заев, 24 вести телевизијата е купена од страна на Вице Заев, трансакцијата, парите се направени, одобрени, сето тоа се прави во Солун, на безбедна територија, меѓутоа ќе биде официјалното преземање дури во мај, значи после избори, за сега демек да не биле оштетени. Сето тоа што се гледа е еден распад практично, кој кога е некоја кула градена од карти или кога нема доволно цемент или нема доволно железо или нема доволно добра конструкција, таа само од себе паѓа, па така да кулата од лаги на СДСМ, на Зоран Заев и на Соросоидите зад него, едноставно гледаме во јануари се распаѓа. Без малку сме во ситуација да ВМРО ништо не треба да работи, а се од спротивната страна паѓа и се распаѓа, па може да ги читаме разочарувачките статуси на Бранко Тричковски, Бранко Геровски, Ивор Мицковски, сите кои едноставно сега веќе не знаат. Значи се наоѓаат во, знаете како викаат во царството на слепите и тој со едно око е Бог. Па така е и ова ситуација во овој момент. Последниот што со тепихот на Љубиша Арсич, Фокус и пријателот на Оливер Спасовски Чауш, тоа некако личи вака најхумористично во последниве 24 до 48 часа, ако го изземеме намалениот обем на работа на КТЦ Јанева. Денеска е 27 јануари 2016 и од денеска е веста која вели вака, значи одиме на меѓународна сцена, вели вака: The day has finally come for all UFO lovers
and those who still believe the truth is out there, the CIA has released thousands of declassified documents on flying sources. Значи, да преведам, конечно дојде денот, значи 27 јануари 2016, на сите онија обожаватели на неидентификувани летечки објекти и на сите онија што веруваат дека вистината е тамо некаде далеко од нас. ЦИА, Централната Central Intelligence Agency, значи Централната разузнавачка служба на Соединетите американски држави, објави илјадници декласифицирани, значи избришани од, значи сега веќе јавни документи за flying sources, за летечки објекти. Понатаму вели, all the documents date from the late 40s and 50s. Значи, сите документи се однесуваат на доцните 40 и 50 години, значи некаде после крајот на Втората светска војна. The CIA picked several documents which may be particularly interesting. They include files from East Germany, 1952, where the agents were investigating a story of a huge flying pan which had a diameter of about 15 meters. Значи, вели ЦИА избрала неколку документи кои ќе се особено интересни. Тоа вклучува и документи од Источна Германија 1952, значи тоа е додека се уште целата Германија е со 4 сојузнички сили внатре, уште нема Берлински зид и така натаму. Значи, и тоа го вклучува и фајлот за Источна Германија од 52, каде агентите истражувале приказка за голема летечка чинија, диск, кој имал диаметар од околу 15 метри. Потоа вели, another document which would cheer up extraterrestrial fans says that similar flying sources were seen in Spain and North Africa. The picture of the objects shows a diagonal stripe of diminishing width and lighter in shade than the sky over the dark bulk of a building cornice, the document says. Значи, накратко, уште еден документ од приближно истото време зборува за случувањата во Шпанија и Северна Африка, каде што се забележени летечки објекти кои имале диагонална форма, ги снемувало и се враќале, имало светлост во темнината. Значи овие се од 40 и 50 години документи и ги има. И сликано документи кои можете да ги погледнете. Натаму вели, the CIA even included several pictures of the alleged extraterrestrial objects, including UFOs and suggested alien body parts. The release of the conspiracy files surprisingly coincided with the release of the new X-Files series. Значи, ЦИА вклучила во овие документи што ги објавила и неколку слики каде што јасно се гледат вонземни објекти, летечки објекти и неколку и делови каде што наводно се гледаат делови од тело на вонземјани. Меѓутоа вели текстот дека оваа конспирација, односно отварањето на оваа конспирација, односно расчистувањето на оваа конспирација изненадувачки коинцидира со започнување на снимање на новата серија на X-Files, се сеќавате на оние стари X-Files. Натаму вели, on CIA documents explains how to take better photos of UFOs. Take several pictures of the object, as many as you can. If you can, include some ground in the picture of the UFO. The agency advised. Значи, Централната разузнавачка агенција на Соединетите американски држави сугерира, советува како да снимате НЛО. Вика, take several pictures, направите повеќе фотографии од објектот,
što je možno poveke. Ako možete, vključite i nekoja fotografija od terenot, znači od zemljata ili od nekoj objekti. I to je the agency advice, znači sugerira, sovetuva CIA kako da slikate vonzemljani. Na tomu veli, however, for those who sided with skeptical, the CIA said it released documents to prove there is a scientific explanation for UFO sightings. Znači, i za onija koji se skeptici deka postojat vonzemljani i leteći objekti od nadvor od zemljata koji se ovdje kad dojdeni, CIA tvrdi deka će objava drugi dokumenti kaj što se dokažuva na naučen način se dokažuva to što je se slučuva na tija mjesta kada što se vidjeli NLO-ata, neidentifikovani teletički objekti. Na tomu veli, poslednja rečenica, the CIA has frequently organized scientific panels to discuss the nature of the allegedly alien objects. In many cases, the scientists conclude that the subject UFO is not of a direct intelligence interest. Znači, sama ta razuznavačka agencija, CIA, u poslednje vreme organizira naučni paneli, diskusiji, kada što se diskutira za prirodata na ovija strani alien object, strani objekti, vonzemljani objekti. U mnogo slučaji naučnici te zaključuva deka работата за околу УФО не е во интерес на разузнавачката агенција и разузнавачката структура во сите земји во светот, веројатно, не само во Соединените американски држави. Значи, на 27. јануари 2016 година, конечно, CIA откри и илјадници документи, има и фотографии од лица место, фотографии од небо и така натаму, каде што оние кои сметаат дека постојат UFOs и дека постојат ETs, дека можат да си го потврдат тоа свое долгогодишно, повеќе децениско верување. Gentlemen, it's been a privilege flying with you. Тоа беше попладневното радио шоу на Миленко Недолковски. Hasta la vista, baby.